Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Штрумфот волшебник. Муртенко, каде си? Муртенко! Се надевам дека ќе го најдеме наскоро за да можам да си дремнам. Не можам да поштрумфувам, беше со нас. Што му се случило? Можеби Гаргамел го фатил. Гаргамел? Никаде не го гледам Гаргамел. Не можам ни да го намирисам. А јас не го гледам ни Муртенко. Да се вратиме во селото. Прво да провериме дека Муртенко не е тука. Еј, каква е таа скапана миризба? Бљак, мириса на Гаргамел! Види, види, мислам дека штрумфските шпиони наскоро ќе бидат штрумфски пити. Каде е штрумф Муртенко, Гаргамел? Кој? Зар не е тука? Не е тука. Ако беше, ќе беше во мојот казан за супа. Дојди малку, сакам да ти кажам една тајна. Тајна? Ова беше голема грешка. Многу голема грешка. Штрумфни се, лутко, веќе сме во неволја. Да, ние сме тука, а Муртенко веројатно во селото и си спие. Јас би сакал да го штрумфувам тоа. Азриел, тапче еден. Тоа ќе експлодира! Што се случи? Што е важно? Да бегаме! Ου, ѕверче едно, одвратно. Еден ден ќе те... Добро е, избега. Совршено ја турна епруветата, Азриел. Да, сѐ помина според планот. Експлозијата, нивното бегство. Во втора фаза деновите на штрумфовите се одбројани. Што те боли, Муртенко? Сѐ, мразам сѐ. Мразам. Муртенко, моето штрумфологично мислење е дека ќе останеш болен додека не се развеселиш. Мразам развеселување. Велештромф, Гаргамел не зароби. И едвај спасивме штромфска глава. Знаете што ви реков за одењето кај Гаргамел? Но мислевме дека го заробил Муртенко. Мразам да ме заробуваат. Велештромф, Гаргамел планира нешто. Нормално дека Гаргамел планира нешто, секогаш планира нешто. Но имам штрумфско чувство дека ова е нешто посебно. Добро, тогаш ќе бидеме подготвени за што и да се случи. Јас и мојот штрумф. Ах, ова беше преубаво свирче. Да, душичката ти светна, зар не, Штрумфета? Па, сигурно нешто свети. Види! Леле, книга! Не е само книга, Свирчо, ова е магична книга. Да ја штрумфнеме кај Велештромф. Не разбирам што не е во ред со цвеќињава. Сигурно нешто не е во ред со мојата формула. Велештромф, Велештромф! Ја најдовме магичнава книга во шумата, Велештромф. Магична книга? Оваа книга со магии припаѓа на Штрумфот волшебник, најштрумфастичниот волшебник во целата Штрумфодонија. Штрумф волшебник? Но Велештромф, ти ни кажа дека ние сме единствените штрумфови. Така и мислев, текнувало. Никогаш не сум слушнал за Штрумфот волшебник. Но сигурно не е паметен колку тебе, Велештромф. Да видиме дали неговата магија е добра колку што вели. Полупатам! Ова значи дека е подобар од тебе, Велештрумф. Па, јас... Ако има друг штрумф освен нас, треба да го донесеме во селово. Така, Велештрумф? Па, да, веројатно треба. Според ова, живее на врвот на магливата планина. Долго патување е тоа. Мразам долги патувања. Нели ти реков да се развеселиш, Муртенко? Мислам, не сакам долги патувања. Мислам, јас сакам долги патувања. Не се чувствувам добро. Ајде, да се подготвиме. Уште многу има, Велештрумф? Не е далеку. Ох, многу сум изморена. Уште многу има, Велештрумф? Не. Уште колку, Велештрумф? Уште малку. Уште многу има, Велештрумф? Да, има. Внимателно. Штрумф по штрумф. Бидете подготвени, чувствувам опасност. Мразам опасност. Можеби нема никој дома. Ни чекор повеќе. Чекајте тука. Ова морам да го видам сам. Јас сум Штрумфот волшебник, најмоќниот штрумф на светот. Кој си ти? Јас сум Велештрумф. Велештрумф? Мој земјак. Одамна не сум видел некој од мојот вид. Добре дојде. Што те донесе тука, Велештрумф? Затоа што, Штрумфо волшебник, јас воопшто не знаев дека постоиш. А, да, долга приказна. Гледам дека си ја нашол мојата книга со магии. Кои се тие други штрумфови? Ве молам, деца мои, не ве гледам. Дојдете поблиску. Мразам да доаѓам поблиску. Да, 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 поблиску. Да, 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 таму. Не, вратете се назад, назад! Гаргамел! Така е, Велештрумф. Го мразам Гаргамел. Ох, што ќе му направи на Велештрумф? Внимавај на него, Азриел. А сега, штрумфчиња одвратни, ќе ме однесете во вашето село. Како па да не? Обиди се да не натераш. Никогаш нема да те однесеме во селото, зол, грозен Гаргамел. Да, ништо не ти покажуваме, ништо. Така е, не ти штрумфуваме. А па, можеби премногу избрзавме. Слушајте ме, штрумфови! Немојте да го носите Гаргамел во селото! Тогаш да ви покажам што ќе се случи. Касава! Гледате, штрумфчиња одбивни? Ако ја кажам магичната фраза, вашиот сакан Велештрумф е готов. Ох, што да правиме? Да не дозволиме да го уништи Велештрумф. Добро, зол стар Гаргамел, не го повредувај Велештрумф, ќе те однесеме во селото. Не, нека ми прави што сака. Касама! Не, Велештрумф, ќе направиме како што вели. Знаев дека ќе биде во мое. Ау. Уште колку? Нема многу. А, уште многу има? Да, има! Штрумфни се! Застанете! А, кој си ти? Јас сум вистинскиот штрумф волшебник, најмоќниот штрумф од цела Штрумфодонија. Не постои такво нешто. Кој го измисли? Вистински сум. И за да докажам, со оваа магична прав ќе ја стресам земјата. Хасама! Ова е само еден ефтин трик, што секој достоен волшебник го знае. А, неверник, значи. Тогаш ќе ја претворам земјата под тебе во жива песок. Касама! Престани, престани, те предупредувам, многу ме лутиш. Не ми се верува, тој има помоќна магија од Веле-штрумф. Ми веруваш сега? Не, ти си измамник. Лажго, чекај само да те фатам. Тогаш во ред. Што сакаш, господару? Избркај го злиот вештер од шумата. Не, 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 тргни ги од мене, тргни ги. Пуштете ме! Фала ти многу, Штрумфу волшебник, ни го спаси селото. Имаш помоќна магија од Веле-штрумф. Каде е Веле-штрумф? Мораме да се вратиме на планината и... Не грижи се, лутко. Добро сум. Цело време знаев дека си ти, Веле-штрумф. Само ги тестирав другите за да видам. Како штрумфна толку магии, Веле-штрумф? Е, па не бев сам. Занесе го, мајсторче, Алчко, Вицко, Поет, Свирчо. Но како ја стресе земјата, Веле-штрумф? Многу едноставно, Трапчо. Спремете се, штрумфови, сега! Никој не е подобар од тебе, Веле-штрумф. Јас секогаш велам дека си најдобар. Кога ќе научам? Веле-штрумф, не се чувствувам добро. Бојата ти е болно сина. Каде те боли? Секаде. Мислам дека знам што е проблемот, Муртенко. Згрешив, премногу се трудеше да бидеш среќен и тоа те разболи уште повеќе. Значи, може да си бидам свој? Мразам да кажам, Муртенко, но да. Фала ти, Веле-штрумф. Мразам да бидам среќен.